кратки најави за денешниот дневник. Родителите да не одложуваат вакцинацијата на своите деца со МРП вакцина. Начинот на примена на планот за управување со Охридскиот регион при планирање фотоволтаични електрани утре на седница на Совет. Академик Ѓорги Попатанасов за преговорите со Бугарија. Во Охрид ке нема кондураджи и шнајдери, поразителен интересот за овие занаети. Трошоците за здравствена заштита пред се на посиромашните граѓани предизвик за Македонија, нотира Светската здравствена организација. Со содржините во дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид студено утро, а во текот на денот сончево и топло време со дневни температури за некој степен под повеќегодишниот просек од овој период од годината, максималната достигна 23 степени Целзиусови. Во текот на ноќта кон среда ќе биде ведро и невообичаено студено. Утре на северна, централна, северозападна, западна, југозападна Европа времето умерено облачно и нестабилно со врнежи од дошт, локални врнежи се очекуваат и на североисток од континентот. Во останатите делови од Европа под влијание на поле на висок воздушен притисок сончево со локална облачност. На Балканскиот полуостров во среда времето претежно сончево со локална облачност и потопло со пораст на температурите, максималната дневна од 26 до 30 степени Целзиусови на Балканот. Во Македонија во среда студено утро се невообичаено ниски утрински температури за овој период од годината. Во текот на денот сончево и топло со дневни температури во пораст, минималните од 4 до 14, максималните дневни температури во Македонија утро 24 до 32 степени Целзиусови. Во Охрид во среда по студеното време со температура од 10 степени, во текот на денот сончево и топло, максималната дневна температура 25 степени Целзиусови. Во четвртов и петок претежно сончево со локална облачност и топло со дневна температура односно 28, односно 29 степени. Во сабота умерена облачност, ќе биде нестабилно, можни се врнежи од дошт, пад на температурата на максимални само 24 степени Целзиусови. Анжу Шашко, Ден ин естетикс, вработува доктор стоматолог за работа во стоматологија. Работно време од 10 до 17 час од понеделник до петок. За сите останати услови, јавете се на Дисконт Златна капка. Прв избор за сите ваши прослави и семејни веселби. Вршиме дистрибуција на сите видови алкохолни и безалкохолни пијалоци по најповолни цени во Струга и Охрид. Од нашата винска карта одберете вино од реномирани странски и домашни компании. Од богатиот асортиман со над 600 производи, покрај алкохолни и безалкохолни пијалоци можете да се снабдите и со квалитетни чаеви и кафе. Тајната на 5-годишното успешно обстојување е секогаш задоволни клиенти. Дисконт Златна капка. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ.
Родителите да не ја одложуваат МРП вакцината кај децата. Од Службата за здравствена заштита на деца и младинци апелираат децата навреме да ја примаат оваа вакцина која штити од заразните болести, морбили, рубела и паротитис. Лекарите уверуваат дека вакцината е безбедна. Во Охрид е мал бројот на имунизирани деца со МРП вакцина. Се пробиваат термините од календарот за имунизација и ревакцинација, информира доктор Сонја Мариновска, раководител на Службата за здравствена заштита на деца и младенци. Интересот кај родителите опаѓа за да ги донесат децата за да се вакцинираат, посебно за МРП. Ова е вакцина која штити од вируси на заразните заболувања, морбили, рубела и паротитис. Нормализирање на животните процеси, апелираме до родителите да не ги одложуваат вакцините на своите деца безразложно, туку да ги донесат во вакциналните служби во определениот термин. Многу е важно да вакцините се примат навреме и да завршат навреме, заради тоа што така на најдобар начин би биле заштитени децата. Доколку не се вакцинира децата, ги оставаме незаштитени и ги оставаме во ризик да заболат од некои заразни болести. Долговлекувањето на имунизацијата со МРП и пробивање на вакциналниот календар се должат на неколку фактори, информира доктор Мариновска. Ги набројува антивакциналните кампањи, долгиот период на пандемијата со COVID-19 и насочување на медицинскиот кадар во имунизација против COVID-19, како и појавата на неоснован страв кај родителите. Родителите се плашат да ги донесат на вакцина и ја одбегнуваат оваа вакцина, поврзувајќи ја со аутизмот. Научните достигнувања покажуваат дека нема поврзаност меѓу вакцината и меѓу аутизмот. Невролошките експерти можат уште во многу рани возрасти да ги препознат знаците на аутизмот пред родителот да ги препознае тие знаци, а родителите обично ги забележуваат меѓу 18 месечна возраст и 24 месечна возраст, кога веќе и вакцините тогаш и МРП и се прима. И ја поврзуваат последицата. Имунизацијата во земјава е задолжителна според Законот за заштита на населението од заразни болести. Индикатор за успех на реализација на имунизација е процентот на опфат. Во нашата земја последниве години процентот е во опфаќање за сите вакцини, а посебно за МРП вакцината. На дневен ред на утрешната 16-та седница на Совет е предлог одлука за утврдување начин на применување на планот за управување со светско природно и културно наследство на Охридскиот регион, придонесување и спроведување на плански документации за вон населено место, село и вон опфат на урбанистички план при планирање на фотоволтаични електрани. Утре Советот на Општина Охрид ќе одржи 16-та седница. На дневен ред се 42 точки. Советниците ќе одлучуваат за давање согласност на одлуката за утврдување на работното време на вработените во јавната општинска установа за деца, детската градинка Јасна Ристеска Охрид. Советничката од партијата на Левица, Виолета Аврамовска, до председателот на Советот на Општина Охрид, поднесе иницијатива за донесување одлука со која Советот на Општина Охрид од Министерството за труд и социјална политика ќе побара воведување на двосменско работно време во детските градинки на територија на општината. Оваа иницијатива Аврамовска ја поднесува повторпат. Покрај ова, во врска со работењето на градинката, се очекува советниците да дадат согласност за формирање групи во со помал, односно поголем број деца од законски утврдениот, да биде усвоен извештајот за работа на оваа општинска установа за минатата година и усвојување на годишната програма за работа за престојната 2022-2023 година, како и разрешување и именување членови во управниот и надзорниот одбор на градинката. На дневен ред на утрешната седница е предлог одлуката за утврдување начин на применување на планот за управување со светското природно и културно наследство на Охридскиот регион со акцискиот план, при донесување и спроведување на генерален урбанистички план, детален урбанистички план, урбанистички план за вон населено место, урбанистички план за село и урбанистички проект вон опфат на урбанистички план при планирање на намена на фотоволтаични електрани. Советниците ќе се изјаснат и за давање согласност на годишен план за вработување на јавното предпријатие Билјанин извори Охрид за 2023 година.
На дневен ред се поместени 30 точки од областа на урбанизмот, легализации на бесправно изградени објекти во Долно Лагочери, Рамне, Конско, Пештани, Трпејца, Љубаништа, Велестово, Косел, Лескоец и катастарски општини Охрид 3 и 4. Почетокот на седницата е во 9 часот, а ТВМ телевизија ќе врши директен пренос. Не можеш да преговараш за своето минато и за својата историја. Не можеш да преговараш за својата писменост, книжевност и јазик, е ставот на академик Ѓорги Попатанасов во однос на преговорите со Бугарија. Власта не ја консултира научната фела која ја познава добро оваа проблематика. Во комисијата нема представници кои се занимаваат со писменоста и со Свети Климентовата црква, вели Попатанасов. Никој не сме и не може да преговара за идентитетот и за македонскиот јазик. Треба да ја зајакнеме националната свест. Ако имаме свестни македонци, цврсти и непоколебливи, тогаш ќе ја зачуваме државата, ќе ги зачуваме и идентитетот и јазикот, вели академик Ѓорги Попатанасов. Според него бугарите негираат се што е македонско, им пречи древната историја. Не можеш ти да преговараш, да речеме, за своето минато, не можеш да преговараш за својата историја, не можеш да преговараш за својата писменост, книжевност, јазик. Не може за својот јазик да преговараш или па за својот идентитет. Па за тоа не се преговара. Или не, нема тука преговори за тоа. А бугарите си имаат една традиција на негиране на се што е македонско и тие се што е македонско тие го третираат дека е нивно. Власта не се консултира со научната фела која ја познава добро оваа проблематика. Во комисијата нема представници кои се занимаваат со писменоста и со Свети Климентовата црква, вели Попатанасов. Нашите тука, како да кажам, држава, оние кои се на чело на државата, значи не се консултираат со луѓе кои ја познаваат оваа проблематика, затоа што тие имаат нешто што замислиле, се договориле со бугарската страна и тие не сакаат да консултираат луѓе кои што се разбираат од таа работа, оти ќе испадне дека неке може со бугарите да продолжат да преговарат и да продаваат се што е македонско. Зошто не дошле мене да ме прашат или некој друг, има и други луѓе кои што се познавачи на оваа проблематика. Попатанасов е македонец роден во Бугарија. Како средношколец бил осуден со група младинци бидејќи делувале за македонската самобитност и пребегнал во земјава. Според него фактите и историјата се на наша страна. Цар Самуил не бил бугарен, туку е ерменец кој го формирал царството на територијата на Македонија. Преславската и Охридската книжевна школа се сосема различни. За сите свои откритија како професор и истражувач издал над 20 книги и 150 статии. Во опасност да ги снема се кондураџискиот и шнајдерскиот занает во Охрид. Време е надлежните да преземат мерки за спас на занаетчиските дејности. Во спротивно, во градот ќе ги снема и шивачите и кондураџиите, алармира председателот на регионалната занаетчиска комора. Две традиционални занаетчиски дејности се на прагот да исчезнат во Охрид, предупредува Сашо Богоевски, председател на регионалната занаетчиска комора од Охрид. Алармот е вклучен најсилно. Подвлекува дека е време надлежните да преземат мерки за да ги спасат кондураџиските и шивачките работилници, но и другите дејности кои се во опасност да бидат збришани од новото време. Богоевски напоменува дека граѓаните имаат потреба од занаетчиските дејности кои што се наоѓаат во опасност. Кондураџискиот занает е во земирање, значи останавме 6 кондураџи, од тие 6 јас сум најмладиот. Значи негде после 14 години од прилика, ако сите пред мене заминат пензија, а јас ко последен од ними и после 14 години би заминал пензија, значи после 14 години не ќе има нито еден кондураџија во градот, што нема никаков интерес. Значи сите 6 што сме кондураџи, нито еден нема калфа ученик, чирак да изучува занаетот, изумира. После нас на реце и шнајдерите, укажува Богоевски. Тие се во подминати години и ќе заминат во пензија. Порано имаше текстилна паралелка, имаше доволно кадар за овој занает. Сега изумира и ова дејност и нив нема кој да ги наследи, посочува председателот на регионалната занаетчиска комора од Охрид. Имат наши предлози како би се спасили овие занаети, само со субвенционирани и со финансиска помош.
постојано инсистираме, предупредуваме. Значи, занаети не смеат да изумираат. Станови дефицитарни па изумираат. Навремено, ако би преземела државата мерки, може би нешто би се спасило и овие занаети би останали понатака. За отпочнување за најчиска дејност има мал интерес кај охријани. Нема интерес да се учат за најети, а и државата како да не е заинтересирана да му даде поголем акцент на изучување на занаетите во образовниот процес. Во моментов од за најчиските дејности најмногу интерес има за отворање на козметичарски и фризерски дуќани. Младите занаети од овие струки отвараат свој дуќан од како ќе се стекнат со стручна едукација во средношколскиот училишен центар Емус Свети Наум Охридски. Во евиденцијата на регионалната занаетчиска комора во Охрид има регистрирано вкупно околу 250 занаетчи. Трошоците за здравствената заштита и понатаму представуваат предизвик, особено за посиромашните домакинства. Овие трошоци се должат главно на приватни плаќања за лекови, стои во извештајот од Светската здравствена организација за состојбите во здравството во Македонија. СЗО забележува дека земјава постигнува напредок во намалувањето на антимикробната резистентност и во користењето е-здравство, како одговорот на ковид-пандемијата. Светската здравствена организација го стави под лупа македонското здравство. Организацијата во својот најнов извештај, насловен како «Здравствени системи во акција Северна Македонија», забележува дека Македонија постигнува напредок во намалувањето на антимикробната резистентност и користењето на електронското здравство во одговор кон ковид-пандемијата, додека катастрофалните здравствени трошоци и понатаму представуваат предизвик. Исто така, во најновиот извештај на СЗО стои дека здравствениот систем во земјава обезбедува релативно сеопфатен пакет основни бенефиции, при што околу 90% од населението е покриено со шемата за социјално здравствено осигурување. Исто така, во извештајот е нотирано дека јавната потрошувачка за здравството се намалила во последните години и е меѓу најниските во југоисточна Европа. Катастрофалните трошоци според СЗО се должат главно на приватни плаќања за лекови. Високото ниво на приватни трошоци, вклучително и неформалните плаќања, ја намалуваат веројатноста групите граѓани со ниски приходи да ги добијат потребните здравствени услуги. Организацијата во овој извештај го пофалува напредокот на Северна Македонија во, како што нагласува, многу сложени околности. Од оваа здравствена организација нагласува дека важно е да се напоменути постигнувањата на Македонија се остварени во многу сложени околности, а особено во услови на глобална пандемија. Северна Македонија според СЗО била погодена од пандемијата на COVID-19 посилно отколку многу други земји, особено за време на вториот и третиот бран. Овој извештај е еден од 14-те национални извештаи од серијата извештаи за подршка на земјите членки на Европскиот регион на СЗО кои не се членки на Европската Унија. Серијата, нагласуваат од СЗО, е продуцирана заеднички од Регионалната канцеларија на СЗО за Европа и Европската обсерваторија за здравствени системи и политики. Од Центарот за јавно здравје од Охрид ги известуваат граѓаните кои одгледуваат пчели на подрачјето на Општина Дебарца дека утре, на 14. септември, ќе се спроведе терористичка дезинсекција со цел уништување на комарците. Запрашувањето ќе се врши во периодот од 21 до 06 часот со апарат за ладно запрашување. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини во општината, подрачјето на реката Сатеска, локалитетите со застојни водени површини, урбани населби и локалитети предвидени во планот и програмата. Се молат пчеларите и пчеларските задруги да ги превземат соодветните мерки за заштита на пчелите, информираат од Центарот за јавно здравје Охрид. Во случај на појава на неповолни временски услови, ветер или дожд, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Азербејџанските медиуми објавија дека Баку и Ереван се договориле за прекин на огнот во новиот конфликт во кој има човечки жртви од денес во 9 часот по локално време. Во текот на ноќта дошло до вооружени судири на ерменско-азербејџанската граница, а страните меѓусебно се обвинуваат дека започнале нова ескалација. Ереван изјави дека азербејџанската армија ја гранатирала територијата на Ерменија користејќи артилерија и беспилотни летала. Баку пак објави дека ерменската војска пукала композициите на азербејџанските војници на границата кога се случил судирот. Двете страни пријавили жртви меѓу припадниците на нивната армија.
Германското здружение на градови и општини предупреди на можни големи прекини на струја во Германија поради енергетската криза и ги повика граѓаните сериозно да ги сватат препораките за цивилна заштита. Здружението објави листа на залихи кои секој домакинство треба да ги има при рака во случај на прекин на струја, вода и гориво. Директорот на федералната мрежна агенција Клаус Милер исто така предупредил за масовно користење грејалки. Од друга страна, канцеларот Олаф Шолц за време на викендот изјави дека Германија е подготвена. Ќе го надмине ова. Луѓето во Германија чувствуваат дека живеат во сериозни времиња, но ние се подготвуваме, увери канцеларот во својата неделна видеопорака, пренесуваат германските медиуми. Сојузната канцеларија за цивилна заштита и помош при катастрофи ги советува жителите да складираат средства за итни случаи 10 дена дома, за да бидат подготвени за можни кризни ситуации, како правило да се складираат резерви за итни случаи, објасни началникот за помош при катастрофи. 4 куќи се уништени и околу 1300 хектари земја изгореа. Повеќе од 500 луѓе се евакуирани поради голем шумски пожар кој бесневи го западниот дел на Франција. Околу 350 пожарникари и 6 авиони се борат со пожар кој избувна вчера во винскиот регион Медок. Франција, како и остатокот од Европа, се бореше со топлотен баран и суша во текот на летото, што предизвика повеќе шумски пожари низ целиот континент. Во Франција само годинава беа уништени повеќе од 60 000 хектари шума и вегетација, од кои најголемиот дел на југозападот на земјата. Товарната капсула на компанијата на Безос Blue Origin, која требаше да ја достигне границата на земјината атмосфера, неочекувано се одвои од ракетата веднаш по полетувањето од Тексас, пренесоа агенциите. Ракетата се урнала на земјата веднаш по полетувањето, но капсулата која ги носела експериментите успеа со пада бран да слета на безбедно, објави Associated Press. Во капсулата која се наоѓала на врвот на суборбиталната ракета New Shepard немало патници, објави Reuters. Ракетата New Shepard е дизајнирана како вселенско летало за повеќе на употреба, низината главна цел е суборбитален вселенски туризам. Почитувани гледачи, ова е се што подготви информативната редакција на ТВМ за денес. Ви благодарам што бевте со нас. Пријатно!